Dobar dan, počitovani gledači, a gledate emisijeta na makedonski jazik, makedonski u Babini. Како дело од манифестацијата денови на македонската култура во клубот на писатели беше организирана промоција на книгата Тетовскиот говор од авторот Дарко Гавровски. Промоцијата беше отворена со сплет Тетовски песни од пејачката дружина при Сдруженијето Македониум. Гавровски ги представи пред белградската публика своите две досегашни книги, а особено се осврна на представување на Тетовскиот говор. Чест и задоволство ми е што гостувам во Белград за промоција на мојата книга Тетовскиот говор, која, би рекол, е прва книга сеопфатна за еден говор на целиот македонски диалектен ареал, значи со граматика, историја на истражување, детална граматика, но и речник од 9169 зборови, нарочито во македонските диалекти тенка е лексиката, зборовите. Овде баш е богат речникот, каде што е опфатено и со историски и етнолошки осврти секој еден збор, така да е богата содржина за сите љубители на Тетово, но и на македонските диалекти. Што е специфично во Тетовскиот говор? Тетовскиот говор е специфично по, например, палатализација, на кајга, ми ја викамо таче, за така, ваче, руче, ноѓе, она к и г се омекнуе према ч и ѓ. Исто има, за разлика од другите говори јужно од тука, во Тетовскиот говор завршуе, например, со мо, идемо, јадемо, пиемо, веќе гостиварско е одиме, јадеме, пиеме. Карактеристично е и задржување на старословенски ерови, старословенски оние вокали, сланце, за сонце, сланце, сан, тамно, така да е навистина богат говор. Оваа книга е особено богата што е и со прва карта со сите мала стари во Тетово, каде проаѓал јазот, а новите каде биле, старите мала, опишани, значи, и градската топонимија, сите занаети во градот, алатите од занаетите, специјалитети тетовски, па во текст бокс, во врамен текст има масраф, демек состојки на изработка, и марифет, демек начин на изработка, на тетовски, објаснето како се прави чесметатлија, јаланчуфте, во
поделено и со тематски показатели, каде што секој може да си гледа по тема, например, зборови од медицината, зборови од исхраната, зборови од покучнината, така да е навистина најбогата книга и со бои, со слики, со карти, со графикони од сите македонски диалекти до сега објавени. Потик е тоа за другите говори, за другите истражувачи во другите градови да направат една книга ваква иста на 365 страни за битолскиот говор, охридскиот говор, струмичкиот говор, тоа е богатство на цел еден јазик. Македонија е многу богата со диалекти, има три наречја, северно наречје во кое тетовскиот, вратничкиот говор, скопско-црногорски, кумановски, кривопаланечки, западните говори, меѓу кои се централните како битолскиот, прилепскиот, велешкиот, но и крајните западни како струшкиот, вевчанскиот, преспанскиот и југоисточните говори кои ги опфаќаат и костурскиот, воденскиот, солунскиот и говори значи во Егејска Македонија и во Пиринска Македонија. Публиката имаше прилика да ги слушне спецификите на тетовскиот диалект, ама и да се насмее. Имате прилика да видите дел од настанот. Речникот е за прв пат целосна етимологија, зборот не е само објаснување, значи има етимологија, од кај потекнува зборот. Целосно објаснување на зборот со една, две или три звездички објаснето, обзначено, со една звездичка, дали тој збор бил во редовна употреба пред 100 години, со две звездички пред 50 години, сеја више и не се памти тој збор, а со три звездички, дека е во редовна употреба и денеска, сланци денеска се кажува, ама арден, како за најчиски алат, тоа е со една звездичка, више толку не се користи, зашто сите зборови не се користили во исто време со иста фреквенција. Ова е книга за зборувањето во тето до 50-тите години, до првата половина од 20-тиот век, зашто после беше трпи влијанијата. И, како што реков, е со историски и етнолошки осврт. Значи, нема само кај мене свадба, вид на свеченост. Целиот адет на свадба, што се преду четврток, најстаро време, 20-тите години, сидела на бања, уамам сидела, да га купе свекарвава, снава да ја закупе свекарвава, као зона за вампирска фурба, сме година на бања. Што се делало кога се носело субота венчаницата, суботница се викала венчаница. Што се прело неделјата, како се зема? Адетот, што се прело за првиче. Големо првиче, мало првиче. Што се прело за благарачија? Благарачија, утедната, после сватбата, се делало со благарачија од машково, кај женского куќава, да објава дека чесна била демек, не става, не се сетира и да ми га прифаќаме. Утреден татек. Сите адети се овде. Значи, од врсти и интересно е што има и тематски показател на почетокот на речникот. Значи, медицина. Сака некој да стражува само за медицината, зборо. Кек се ги најде вам. Исхран. Делови од домачинството, делови од ботаника, значи цветиња, зоологија. Еве го на пример медицина, болести. Абраша, рамечки сипаница, афта, бајална, белогарно, блюајца, болест, болеус, болјка, болјче, брадајца, губљица, све, вештерица. Ова ако кажеш нешто, не кажеш нешто, ќе ти излезе вештерица. И да кажеш, ќе се сдржиш, вештерица. Све објаснете. Бенка, брчка, дамка, дивомесо, гарби. Све значи, особини на луѓе. Е, ова е неголем. Пофални зборови, ќе се малец. Тетовчари баш и не фале. И погарбни зборови. Значи, навредли. Дибек, дивадејка, дивуќија, доксан, домашар, лимунтабије, ластумен, лянгар, лјоке, лјоке. Значи, таршно, Джереми вика, и дојде слеш, све што излегло, тоа е еден речен, се што излегло од уста на тетовчарет, значи овде може тачно да си го вземе тоа, да си го чи, за, например, жена ти те нервира, муш ти те нервира, од овде читаш и може се го наредиш све убо. Еден аплауз да ме види! Еден аплауз да ме види, ајде, ајде! Еве еден осврт на тетовски, ќе ми дозволите. Писмо на тетовчанка за љубениот, га знаете? Не. Е, пази се на тетовски, оригинал.
А ова му пишуе на љубов на мужов. Голуб ќе му е убав. Ме мафташка будалинка на мртво. А и ладен си у последно време. Према мене ич не ме сајдисуеш. Сигурно зош не носим најлонче ка скопјанчене. Ако е за тоа, ќе идем у вратници, ќе купим и тоа мериччи, па тога ќе видимо чивино ќе и чивибут ќе са кубаје. Не ичем да те сакалдисуем, ама срцево ми чипе од буќи и од сетирација. Јако га слушам што ми кажува за тебе. Преска го сретна у Чапчакосока, че Петрета Кандил од Колтук. И ми кажуеше како те видеју на Корзо у Скопје со некоја караконџула, што на образите и гузете турила по повока делило и црвило. Ти бар знаеш како сум наорлена на тебе. Па тога и зашпе тураш у гајле? Зашпе преаеш таквија збрќе? Јас сум ти рекла, нејќем да се влечем по тебе ка парталка. И нејќем да ме пуцаш ка јојо. Ти ја дејќе скопшчи. Ти ја дејќе скопшчи. Срчка да ќе изеде сараджа да ќе отреби. И овја да ќе дам лоса. Шо не остајле ни пете у чаршија раа, а кабо ни тебе сура, кој напишам. Петре Кандило ми вика да не берем многу гајле, иджа не се сакалдисуем, зашто тија биле кака ракон жуле и оцелени ка будалинќе. Ако е ова вистина, арно. Ама ако се оплакнати, еден ден кој ќе ти дојде мапансас и кој ќе ти фатим, влагну на глава нема да има остен. Ќе ти искубем ка чавче и ќе ти напрем ка папајци. Ама ми се чини и ти си за утепување. Зош кога и дојдеш у тето и кој ќе ти бркнем за ним, ка очите да се ти ќе извајла. Ќе почнеш да ќе пцуеш бо шум абер немаш за ним. Ќе ми речеш дека мораш да идеш на два бреста на фурна да наручаш зутрента пастармелије, иако ти убо знаеш дека пастармелије прае драго топалот. Имам многу да ти кажам, ама не ќе више преку писмо, па те молим да дојдеш по бар до жити мене, зош више не можам да издржим поиќе. Сум станала како у Лозјакски. За поздрав ти праќам по славета Цунибаба, малу оре, коштање, ракија, дженарикојца, винце под комиње и една кошница јабуќе. Се на крај те цунуеш и еси шест пута, твоја осамтерисана менча. Авторот на крајот ја испеа својата песна «Ја го љубим тетово» и предизвика големо воодушевување кај публиката. Ја го љубим тетово, туе ми е срцево, кога ја сум тето, на душава убов. Ја го љубим тетово, ја го љубим тетово. На пазар ќе идем ја, право горна чаршија, да ти купим кадифе, турско злато прстенче, да те верим тебе за мене, да те верим тебе за мене. Низ два бреста рашета, малу на кај певчина, побавшете јабуќе на чардаци сардуње, те верих си прајевте, те верих си прајевте. У петок ќе дојдем ја, да ми праеш тава гра, една тава два сомуна, горко кафе, сладко дуња, како паша да ме пречекаш, како паша да ме пречекаш. И вика, најубај дејчиња, има само овдека, алали е на ручете, црвенило на бузете, дотерани и да свегдека, дотерани и да свегдека. И на крај каскало ќе љубомора вика, кој го неќе тето да пукне од каскало, за еден стамбол два солуна, него дам тето, ја го љубим тето.
од 27. до 29. мај во соработка со продукцијската куќа Танграм од Белград организирани се денови на современ македонски филм во киното Арт во рамките на Етнографскиот музеј во Белград. Прикажани се вкупно 12 долгометражни играни документарни кратки филмови на најновата македонска продукција. На отворањето беше прикажан филмот Господ постои, име е Петрунија, а честа да ги отвори деновите имаше и главната протагонистка Петрунија, актерката Зорица Нушева. Беше прикажан и филмот Ругање со Христос, а гостин беше и сценаристот и режисер Јани Бојаджи. Прикажан е и документарниот филм сниман по повод јубилејот 70 години од оселувањето на македонците во Србија, Плодовите на еден даб, во продукција на Македонскиот национален совет. За слободи Југославије, 45-та година, Тито рече, Југославија ослободена. Ко жели рече да се насели у Банату? Тако и други, своји музички инструменти,
svoj pribor za jelo. Znači sve su to oni doneli sa sobom. Majka jednom kaže, ja sam jedno razumio, kaj nađe mi, kaže, tepsiju, pa kaže, šta tepsija ti znači? I na kraju nađe, pa kaže, mi kad smo došli u Banat, doneli smo tu tepsiju, lonče i ovu sofru. Ja sam shvatio da je to u stvari način življenja. Majka mi je dojedeni se od jedno sela Aljince, to je opština Kumano, koga trgnale od tamo, na konji, na magarinja, nosile nešto stvari, nešto ališta što imale i došle do voz, koga došle tamo, negi primile ti konji i magarinja, morali da gi vratat. Mi ostanalo sećanje, ponela jedan petel od tamo kao za priplod ovdeka i toj petel koga gostarile na skela koga vide voda se oplašili i skoknalo u Duna. Tako da nema sreća da petel dojde vam. A ti je patrovali su vozovi. Po mjesec dina vojena poporavica naseljena vo dužine, od ovog kako govori kada makedonski, mjesec dina patrovali, od 25. maj 46. godina, pa 1. juli tek došli u dužine. Tako da i ovi mnogo se napatili. To beše sve za ove emisije. Do gledanja.